Со сослушување сведоци предложени од јавното обвинителство денеска во судницата во Идризово продолжува судскиот процес за пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. Процесот се одвива под засилени безбедносни мерки во присуство на обвинетите, роднини на жртвите и јавноста. Постапка се води против повеќе од 30 физички и 3 правни лица за тешки дела против општата сигурност. Судењето го води судиката Дијана Груевска-Илиевска, а обвинителството го застапува тим од 15 јавни обвинители. Рочиштето го следи Михајло Видимлиски. Михајло, повели со информациите околу денешното судење. Михајло, повели. Во текот на вестиве да се вклучиме од именатака. Уште 151 македонски државјани кои побара евакуација по кризата на Блискиот Исток синоќа со лето од Обединетите Арапски Емирати се вратија во Скопје. На меѓународниот аеродром Скопје македонските државјани ги пречака шефот на дипломатијата Тимчо Муцунски. Првите 5 мина патници со владиниот авион пристигнаа минатиот четврток, а со чартер летови кои ги организира македонската влада од Саудиска Арабија ќе бидат прифатени и останатите македонски граѓани во Катар и Кувајт кои се пријавија за евакуација и се очекува да отпатуваат во среда, најави премиерот Мицкоски. Приоритизација правевме според одредени категории на граѓани за кои што беше најпотребна итна евакуација. Очекуваме следен авион да има во вторник, каде што втора група од отприлика волкав број исто така ќе пристигне во државата. Третиот лет го темпираме кон средината на неделата, се уште чекаме да видиме да не се зголеми интересот на нашите граѓани, за да биде целосно искористен потенцијалот кој што го имаме. Покрај тоа работиме на евакуација на нашите граѓани кои што се во Бахреин, Катар и Кувајт. Тие заеднички ќе ги однесеме во Саудиска Арабија и еден авион од Саудиска Арабија очекуваме во среда да ги донесе. Веројатно авионот ќе мора да слета на територија на Косово, но ние ќе го организираме превозот од Приштинскиот аеродром до Скопје. Имаше аларми, известувања, предупредувања кои што стига на мобилните, затоа што имаше остатоци од ракети или од дронови кои што паѓа. Меѓутоа се беше прилично безбедно, меѓутоа нормално кога е таква ситуација никогаш не знаете што може да се случи. Ги контактиравме во амбасадата, не внесува во евиденцијата, не побара за кога имаш организиран лет. И така, еве сега срекни сме, стигнавме тука. Аларми, ноќеска ве будат од спиење, слушате експлозии, не е баш пријатна ситуацијата. Искрено благодарност до владата, прв пат да се чувствува човек горд, не пречека, не сместија на аеродром, чекавме, не стави авион, не донесува назад, секоја чест. Ризично не толку колку што е тензијата голема. Да, не беше толку ризично колку што е тензијата голема, мада задните 1-2 дена беше по-ризично. Поблиску околу нас беа нападите. Ние бевме сместени блиску од страната на Абу Даби, односно во Дубај бевме на JBR, таму беше најблиску, имаше цело време имаше ракети, се слушаше, ги гледавме реално кога имаше. Сега имаше многу изјави дека и е мирна ситуацијата, реално ако зависи каде си сместен во Дубај, нели локацијски може да е мирно, може да не е мирно. Така да и нешто се случи во Драчево, во Ѓорче Петров нема да слушнат, како и да е фала и на владата и на цела организација во амбасадата во Абу Даби, кои што реално ни помогна да се вратиме. А сега повторно го повикуваме Михајло Видимлиски, кој што го следи денешното рочиште во случајот Пулс од Кочани во Идризово. Михајло, повели. Така е, Тања, доколку сега се слушаме и немаме никакви проблеми, да пренесам одвовде од судницата во Идризово околу денешното рочиште за случајот со дискотеката Пулс во Кочани и пожарот. Денеска исто така се испрашуваат сведоци, меѓу нив е и еден сведок кој што се уште сведочи, првиот сведок, собственик на продавница во Киселавода, од каде што, како што кажа, членови на ДНК набавувале пиротехнички материјали кои што ги користеле за своите сценски настапи. Пред 2,5 години или
или околу година и пол пред трагедијата во Кочани, Панчо ДНК го контактирал собственикот на продавницата од каде што биле набавени прскалки, нешто подоцна, исто така и друг член на бендот купувал од таму пиротехнички материјали. Меѓутоа, сведокот рече дека од она што го видел на снимките со избувнувањето на пожарот на 16 март лани, не може да биде сигурен, односно смета дека тоа не биле прскалките кои што биле набавени од неговата продавница, со оглед на тоа што, како што кажа тој, прскалките кои што тој ги набавувал биле со домет од 2 метри, додека она од што можело да се види од снимките од пожарот во Пулс, се работело за прскалки кои што биле со домет од 3 и повеќе метри. Меѓутоа, тој денеска во судницата сподели уште еден момент, односно уште едно сознание кое што го имал од друг набавувач, односно изнајмувач на опрема за сценски настапи, поточно за озвучување и за осветлување, односно, иако не прецизираше точен временски период, кажа дека проблем со настап на ДНК групата имало и во Гевгелија, како што кажав, не сподели кога тоа се случило, односно при активирање на прскалки дошло до инцидент каде што се запалило некое платно и се запалил некој звучник. Тоа се случувало, како што кажа, во дискотека де факто во Гевгелија. Нешто што помалку беше познато во јавност. Продолжува неговото сведочење, уште тројца сведоци се предвидени денеска пред судот да дадат свој исказ, со што се ќе биде кажано овде во судницата во Идризово, секако и во вестите во 15. Студио. Ти благодарам, Михајло, за досегашните информации.